Денеска завршува и последниот рок за пријавување на средношколците во гимназиско образование за полагање државна матура, додека во стручните средни училишта, бидејќи нема никакви измени, пријавувањето заврши во предвидениот рок. Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во Кочани ќе полагаат 70 средношколци, изјави директорот Димче Сребренов. Пријавувањето на матура во нашето училиште е завршено многу порано во предвидените рокови. Значи, овие измени и тоа пријавување што се спомнува не се однесува на стручните училишта. Пријавени се, значи, за три екстерни предмети, задолжителен предмет македонски јазик, сите 71, за англиски се пријавени 63 ученика, за бизнис 50 ученика, математика 14, историја 13 и француски јазик два ученика. Тоа се испитите кои се полагат екстерно со тестови, значи по најновите измени отпаѓа електронското тестирање на учениците, ќе се врши на стариот начин како минатата година. Учениците уште имаат, веќе е завршено проектна задача, веќе предадено и одбрането, роковите се веќе поминати и имаат уште два предмети кои се полагат интерно во самото училиште. Државниот испитен центар информира дека полагањето на тестовите државна матура, која е во учебната 2014-2015 година, ќе се имплементира согласно досегашната концепција за државна матура и завршен испит, ќе се врши единствено во писмена форма и предметот математика ќе биде изборен за сите ученици. Точните дати кога ќе се одржи полагањето на државната матура допрва ќе бидат објавени на веб страната на Министерството за образование и наука.